Prvo, blagodarnost do UNDP i do Švajcarska ta agencija za razvoj i sorabotka, истиот имплементиран од UNDP во партнерство со Министерството и други издруженија за тоа што со донирањето на опремата на Општина Перово за следењето, односно за снимањето на директен пренос на седниците, се зголемува транспарентноста на работата на Советот на Општината, која е за прв пат пренесувана во живо, односно директно на YouTube, со која граѓаните можат да видат реализацијата на проектите, односно денеска беше башта тема завршната сметка на Општина Берово и корисничките линки и детално да бидат запознаени со трошоците, односно со приходите кои ги има прибрано локална самоуправа, а и со реализација по преку трошоците кои ги има реализирано. Мислам дека со ова ќе видат запознаени добро граѓаните со работата на Советот и на советниците, а и со работата на локална самоуправа, односно со проектите кои градоначалникот ги има реализирано во претходната година за почеток на оваа седница која за прв пат се води во живо.